Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Македонија, како и сите бивши социјалистички земји, доживеа криминална приватизација, верувајќи дека е можно нешто како некриминална приватизација. Приватизацијата по дефиниција, процесот на приватизација значи одземање и од старт значи дека тоа ќе се врши на штета на оние што се слаби. Значи праведна приватизација, тој ако си морал, не постои такво нешто. Дури и кога се е извршено по правни норми, тука има нешто што се вика ограбување. Можат да те ограбат и по закон, и по сите правила, но ти ќе бидеш ограбен. Например, ако денес се случува, се спроведува некој акт на извршување, сето тоа може да биде сосема по закон, но сето тоа ќе биде ограбување повторно. И она што во Македонија, и она што е важно од денешна гледна точка да се знае, дека денес сите знаат дека приватизацијата беше криминална. Дали без разлика и во оној дел што беше правно основана и во оној дел што не беше правно основана. Но во моментот кога се вршеше приватизацијата, имаше поддршка и од страна на работниците на тој процес на приватизација, само за да се зачува работата. Значи, премногу лесно нашите работници паѓале на пропагандата и многу често поради тоа своје паѓање на пропагандата останувале со кратки ракави. Значи, и треба, таа лекција за жал не е научена и секогаш одново и одново успеваме како работничка класа да паѓаме на некои убави ветувања дека откако ќе се спроведи некој процес, као, например, приватизацијата во 90-тите, ќе ни биде по-добро. Таа живење во надежта денес ни се случува со верувањето дека кога ќе се зачлени Македонија во Европската Унија, одеднаш ќе ни тргне на подобро. Иако ние можеме во врска со ова да видиме од нашите соседи Бугарија, дека за жал, иако се 10 години членки на Европската Унија, за жал не се имат помрднато од место. Савски, дали голтат, барем да им се исплатеше тоа голта и на работниците, остана и без работни места, и малку фирми што се приватизираа се успешни. Најчесто, еве, како примерот со АД Джумајлија, пропагиат, се раскрешмуваат, имотот се продава пошто зашто, што би се рекло, а работниците остануваат со кратки ракави, како што и вие рековте. Ајде, за работничката борба. Оваа година короната секако, нели, ги спречи правомајските протести и маршеви, но и предходните години синдикатите, работничките движења, работниците и иницијативите беа тивки, особено во Македонија. Зошто е тоа така, Сајаски? Се плашат или уште е на сила таа кара инерција, да ја наречам, од социјализмот, кога на 1. мај не се протестираше, туку се славеше победата на трудот и владењето на работникот и управувањето? Да, синдикатите и Сдруженијата за заштита на работничките права на 1. мај протестирале. Мислам, секоја година имало протести, освен оваа година. А проблемот бил што работниците не излегувале на протести, туку сметале дека е по-правилно да го искористат тој ден за да одат на скара. Како да нема друг ден за одење на скара, да тоа мора да биде баш на 1. мај. Тој однос на подценување на важноста на собствените работнички права од страна на работниците е нешто што после си се плаќа текот откако ќе се изведи скарата на 1. мај. И тука треба конечно да се извлечат тие лекции, дека, а најважната, најголемата лекција е дека ако чекаш некој друг да ти ги подобри правата и да ти ги зачува правата, тоа никогаш нема да го дошекаш. А работниците кај нас секогаш од друг чекаат да се избори за нивните права. Од државата, од политичките партии, од синдикатите.
а не се прашуваат каде е нивната собствена улога во борбата за нивните собствени работнички права. И оно што јас се плашам во дадената ситуација со економската криза која ќе биде предизвикана од од кризата со коронавирусот, е дека така ќе биде голема економската криза, што претходниот менталитет кој владееше во Македонија на прифаќање на прифатлив живот, едноставно на крпење на животот, како се тера, така се тера, некако се крпи животот. Ако без да се поведи борба за соседите права, ако тој менталитет и понатаму трае, тогаш јас мислам дека народски кажано така ќе се јади стапот, што во овој момент не се сваќа дека е можно. Така што овој момент не е момент на летаргија и момент кога се има размислување дека ништо не може да се промени. Ако работниците не ја сватат лекцијата дека мора да почнат да се организираат и да се спротивстават, повторно ќе бидат оние што ќе го излечат подебелиот крај. Професоре, само што едно прашање, кој прашав и професор Шукаров, може ли се обратни процеси сега? Некои тектонски преместувања, поместувања во од социоекономски аспект. Обратни процеси, зборуваме за приватизација, сега да има национализација. Например, со здравството веќе се случува, тоа со некои болници. Ове прашувам за што што покажуваат некои длабински анализи за влијанието на коронавирусот, на пандемијата, баш на тој аспект на социјалната правда, социјалната равноправност и борбата на работниците, на синдикатите. Можна ли е некоја социјална револуција, нов социјоекономски поредок, поправедна и поравноправна распределба на богатството? Или пак богатите ќе бидат побогати после кризата, сиромашните посиромашни, како што е вообичаено? Тоа дека богатите ќе бидат побогати, а сиромашните посиромашни, не е никако природен закон, туку е резултат на свесно спроведени политики, а тие политики се спроведуваат бидејќи партиите им служат на капиталот, а не на работниците. Ако не тргнеме напред во оваа ситуација, тогаш нема да тапкаме во месо, туку ќе се вратиме многу поназад. И ова е многу важна лекција која треба да се научи. Ако мислиме дека ќе биде исто како што беше на 10 март, тоа тешко. Имаме секогаш кризата и ново делење на картите. Ако работниците не се потрудат да се ги зачуваат своите права, тогаш ќе стане уште полошо од ова што беше сега. Например, кризата од 2008 година Македонија не ја погоди сериозно, иако ова криза многу ќе ја погоди, бидејќи Македонија е поинтегрирана со глобалната економија денес отколку во 2008. Е сега, во 2008 година во западните земји, бидејќи не беше искористена шансата, дојде до дополнително осиромашување на работничката класа. Така што изборот не е да се вратиме на старото, колку и да било очајно лошо на 10 март. Тоа е невозможно. Или ќе се оди напред, или ќе биде полош. Или ќе се оди доста назад. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.